Dear representative of the Islamic religious community, respected representative of the Oakwood Corporation. Локационите шкручуваат. Шрбим кулмор хотелиери, хотелот Меркур е една од најголемите инвестиции во Почитувани гости, драги пријатели, почитуван амбасадоре на Република Франција, господине Тимоние, почитуван претседател на ДУИ Али Ахмети, почитуван поглавар на Исламската верска заедница Хаџи Сулейман Ефенди Реџепи, почитувана градоначалничке, почитувани министри од владата, почитувани членови на Советот, почитувани директори од деловната заедница, почитувани претседатели на коморите, овде присутни, почитуван сопственик, господин Шефки Идризи и семејството Идризи, менаџмент на хотелот Меркур. На самиот почеток, дозволете да ви упатам искрени честитки и желби за почеток на една успешна и плодоносна работа. На мое огромно задоволство, денес присуствувам на свечено отварање на хотелот Меркур. Вашата инвестиција создава услови и отвара потенцијал градот Тетово да прерасне во атрактивна дестинација, препознатлива на регионалната и европската туристичка мапа. Новите инвестиции се нова вредност во економијата. Вашата инвестиција претставува нова вредност за градот Тетово и за Република Македонија. Ова е потврда дека деловната клима се стабилизира и се повеќе шанси и можности има и за нови инвестиции кои што се отвараат во Македонија. Очекувам да постигнете многу позитивни резултати на економски план. Посакувам да реализирате уште многу нови инвестиции во Македонија. Владата на Република Македонија гради партнерски однос со бизнис заедницата. Имаме слух за потребите на бизнисот и политичка волја заедно да ги надминуваме и унапредуваме состојбите во нашата економија. Во тој дух упатувам искрени желби за плодоносна соработка. Уште еднаш честитки и ви посакувам успешна работа.